Jevene, nazad su emisijeta 360 stepeni. Naš i vaš gostin večerva je ministar od za informatičko opštestvo i administracija Damjan Mančevski. Dobro večer i dobre dojdovte. Dobro večer, najdov. Дали конечно ќе го дознаеме точниот број на вработени во јавниот сектор во Република Македонија? Тоа е прашање што долго се дебатира на јавната сцена. Беше голем притисок од претходната власт, таа изготви некаков регистар, објави бројка која што е околу 125-130 илјади вработени во јавниот сектор, но има сомнежи дали таа бројка ја одразува реалноста. Како што и самите кажавте, изготвен е тој еден извештај за работените во јавниот сектор, годишен извештај. И согласно овој податок, на 31. декември 2016 година сме имале вкупно во тој момент 129.653 лица вработени во некој од институциите на јавниот сектор. Е сега, каде е проблемот? И во времето кога ние бевме во опозиција, како владеачка структура, тврдевме дека бројот е доста поголем. И знаеме сега дека тоа е така, затоа што во оваа бројка не влегуваат, например, вработените од јавните предпријатија од локалната власт. Не влегуваат вработени под договори за определено време. Така што се работи за една сериозна бројка, според наши некои проценки кои што калкулираме за дополнителни 20 до 30.000 лица, за кои што сметаме дека дефинитивно се на платен список на државата на ваков или онаков начин. Значи, на десетина дена по преземањето на власта, вие немате прецизна бројка колку луѓе работат во јавниот сектор. Нема, затоа што... Зошто не може таа бројка да се знае? Ке не разберете дека за да ги добиеме реалните информации, ние мора да имаме редовна и доверлива комуникација, но и соработка со сите институции кои што тие информации треба да не ги дадат. Во моментот и сами сте свесни дека во фаза сме на промена на раководните кадри во голем број на од институциите кои што располагаат со овие податоци, процес кој што е во тек и за кој што ќе треба уште некој релативно кратко време, после која што ќе бидеме сигурни дека информациите кои што ги добиваме прво ќе бидат промптни и навремени, а второ дека ќе одговараат на реалност. Едно, сепак, да. Брзо, зборуваме за краток временски период, за кој што ќе можеме да кажеме и реална бројка. Едно од ветувањата во програмата за работа на новата влада е јавниот регистар на администрацијата, кој што треба да биде сеопфатен за разлика од овој за кој што велите дека има мани. Кога би можел тој да биде готов? По отприлика се работи за истиот временски рок. Значи, јавниот регистар постои. Да, постои, но... Тој, доколку е недоволно познат на јавноста, очигледно треба да работиме и да сите да знаат дека може да добијат пристап до овие информации. Нормално, така треба. Но, пак, ќе кажам, поврзано е со добивањето на информациите кои што ги добиваме од институциите. Битно е да ги поставиме луѓето на местата, за да кој што ќе знаеме дека ни ги даваат реалните информации. Јас не велам дека сите анблок кажувале лажни податоци и така натака. Но, очигледно е дека до сега имавме проблем со тие луѓе на тие позиции да ја добиеме реалната бројка. Поголема е и апсолутно немаме никакви стеги, ниту кочници, да сегашната влада да ги објави реалните бројки во многу брзо време. А знаете ли колку луѓе земаат државна плата, а не одат на работа? Отприлика бројката за која што можам да зборувам денес и направивме една, би кажали, по-детална анализа, е околу 1600 луѓе, кои што се на платниот список на државата, а немаат распределени работни задачи. Тоа се само луѓе вработени според принципот на соодветна и правична застапеност, така наречени рамковни вработувања, или има и други лица? Значи, оно што се податоците, кои што формално и официјално ние располагаме, се тие. Значи, само оние кои што се вработени заради правичната застапеност, што не значи дека се од една етничка заедница. Се работи за луѓе од различна етничка припадност. Но за да го добиеме вистинскиот број, вистинскиот одговор, повторно е поврзано со предходното прашање. Мораме да ги имаме релевантните информации од сите институции, да знаеме дека тие се реални бројки што ни ги дават. Во бројката за која што зборував, се работи за луѓе кои што се вработувани заради правична застапеност во институциите. 1600 се по тој принцип. Да. Значи, пазете, во секретаратот за спроведување на рамковниот договор, преку оваа програма за работен однос имаат засновано вкупно 1743 службеници, ама не се сите без работни задачи. Значи, одредена бројка. За 2016-та, предпоставам, зборувате? Да.
Виде се согласно законот, никој не смел да се вработува после тоа, само што во моментот со одлука на влада се прави ревизија на одредени постапки кои што се случувале и од 1. август 2016 година до денот на формирање на влада, кога во овој период не смееше никој да се вработува, напредува или... Има и тогаш вработување? Имаме. Колку? Бројката точна сега ќе утврдиме, значи во моментот се прави ревизија. Се работи за вкупна бројка што ја испитуваме во периодот помеѓу 1. август до 1. јуни, фактички денот на формирање на владата, од околу 250 и нешто луѓе. Точната бројка ќе ме дозволи што дека значи точно тоа, дека ако ти е вон процедура и вон тоа што го дозволуваат правилата за таков период биле вработени, дека ќе останат без своите работни места? По закон, да, но не нужно значи дека сите се такви случаи, затоа што голем дел од тие постапки ги почнале, па се прекинале. Значи, ако е прекината во одредена фаза, тука немаме проблем. Или е планирана со предходна програма за вработување. Но се работи за одредена бројка која што веќе сме сигурни дека има простор за дека е тоа незаконско. Сепак, анализата е во тек. Министерството е задолжено со одлука на влада, од втората седница на влада, за ревизија на овие вработувања и верувам дека многу брзо ќе излеземе со конкретни податоци и со извештај пред владата. Добро. Сега да ве вратам на таа бројка од 1600, за кои што велите дека се вработени, земаат плата, но не се распоредени на работни места, немаат работни задачи, практично не одат на работа. Во владината програма пишувате дека веднаш ќе ги објавите податоците за бројката на нераспоредени државни службеници и ќе усвоите план на нивно итно распоредување на работни места и професионален ангажман. Што значи тоа итно? Видете, веднаш. Да. Значи веднаш кога ги имаме воспоставено механизмите на системот за да можеме да функционираме. Оваа влада е во функција еве 8-ми ден, 9-ти. Така што навистина уште неколку дена ќе не бидат потребни за оваа работа. Сепак она што веќе го видов не само од кадровската поставеност во моето министерство, туку и во останатите органи на управата со кои што имав можност да се сретнам овие само неколку дена, е дека во јавната администрација кај нас точно дека постои, ако ме прашате, превработеност. Но исто така е точно дека постои огромен недостаток на одредена категорија на кадри и на луѓе со соодветно образование, со кое што веќе се соочуваме со огромен проблем. И појајќи од областта од која што доаѓам, во делот на информатичкото општество, и во Министерството, и во сите останати министерство, органи на управа, судството и така натака, постои сериозен, огромен недостаток од IT кадар, од IT експерти, кои што дел од нив си ја напуштиле службата заради повисоки плати во пријатниот сектор, а сега веќе не можеме и да ги мотивираме младите да се пријават да се вработат во јавната администрација, ако што имаат и образование од областта на информатичката технологија. Значи, се работи за еден двосмерен процес, каде што ќе треба можеби да работиме со доубука на одреден кадар кој што во моментот е во јавната администрација за да може да работи соодветни работи и да извршува задачи за кои што во моментот постои огромен и сериозен недостаток во јавната администрација. Вашата партија, актуелниот премиер, претходно лидер на опозицијата, во периодот пред изборите велеше никој не треба да се грижи за своето работно место, обрекајќи им се токму на овие луѓе вработени во јавниот сектор, зашто не мислиме да правиме партиски реваншизам и да бркаме по таа основа од работа. Но можен ли е ефикасен јавен сектор, сервис на граѓаните и на бизнисот, ако тој не се рационализира? Ете, ова, уште од првиот ден им го кажав во Министерството, јас доаѓам од реалниот сектор. И ако апсолутно стоиме зад нашето ветување, стоиме дека нема никој да го изгуби своето работно место во јавната администрација, освен оние кои што се огрешиле пред законот, навистина стоиме за тоа ветување. Но, од друга страна, тоа е нужно поврзано со зголемување на ефикасноста на јавната администрација. Односно, не може да сме земја со процентуално една од најголемите во однос на населението јавни администрации, а граѓаните да се толку незадоволни од услугите што ги добиваат. Ако некој нема вештини, се наоѓа на одредено работно место, како ова ефикасноста ќе ја зголемувате? Неколку се аспекти кои што и механизми кои што тоа ќе го направиме.
Една од работите која што веќе ја спомнав е нудење на соодветна дообука на постоечките кадри. И тука зборувам и за зголемување на капацитетот и на постоечката академија за обуки за јавна администрација што веќе постои, ниту нема скоро никаков капацитет. Но исто така зборувам и со ред на мерки кои што веќе ги понудивме во програмата. Рековме дека одреден број на институции за кои што од кои што граѓаните вадат документи, имаат потреба од услуга и сервис, ќе работат двосменски, односно ќе бидат достапни услугите до 20 часот. Ќе го зголемиме бројот на услуги кои што ќе се нудат по електронски пат. Зад тие операции повторно стојат луѓе. Значи, знаете како кај нас луѓето велат, ќе направиме софтвер, има некакво компјутерско решение, бази на податоци и така натака, ама тие бази, човечки фактор ги полни на крајот на денот. Едно шалтерскиот систем на вистина сакаме да заживе. Што значи тоа? Веќе се подготвува во Министерството една просторија тука во центарот на Скопје, каде што ќе се нудат на еден шалтер, граѓаните ќе може да вадат поголем број, 11, 12, доке 15, различен вид на документи за кои што сега треба да шетат на различни шалтери. Овој тип на услуга сакаме да го понудиме и с другите градови во Македонија. Една од можностите за тоа е постоечките, да речем, интернет клубови на Министерството, кои што во моментот се користат само за пристап на интернет, да бидат трансформирани во ваков тип на контакт точки за граѓаните. Значи, постојат редна механизми со кои што, ма доколку се има волја, доколку се сака, доколку некој се посвети на тој процес, ќе може јавната администрација да стане многу поефикасна за граѓаните, но од друга страна, и вработените во јавната администрација бидат многу помотивирани за да дават подобри услуги. За ово прашање за е-сервисите ќе сакам да зборуваме малку покасно, но кога сме околу бројот на вработени во јавниот сектор, предпоставувам дека сега ќе бидете под притисок да вработувате ваши кадри, ваши луѓе во јавниот сектор, бидејќи многумина предпоставувам сметаат дека биле жртви на претходниот систем и заслугите свои ги гледаат во евентуално вработување во јавниот сектор. Ќе вработува и СДСМ исто како ВМРО-ДПМН, бидејќи бевме сведоци дека општинските комитети на досега владачката партија беше единствениот критериум, да речем, за вработување во овој сектор. Видете, апсолутно не. Значи, оно што го зборевме цело време е дека ние нема да се однесуваме како претходната власт. Што се однесува до членовите и симпатизерите на опозицијата, оние кои што 10 години според мене беа најдискриминирани во овој дел, во можноста да се вработат, во шансата за вработување. Можам да кажам дека нашите поддржувачи членови маката во последните години ги натера да не нужно сите го бараат својот спас во јавната администрација. И мене ми е особено драго што е тоа така. Точно, има луѓе кои што ќе бараат. Но има и голем број на луѓе кои што само бараат фер шанса да можат слободно да работат, да функционираат. Тоа се луѓе кои што имаат амбиции да отворат собствен мал бизнис. Тоа се луѓе кои што имаат амбиција да работат во приватен сектор, ама повторно затоа што биле симпатизери на СДСМ или опозицијата, газдите не се чувствувале лагодно да ги вработат. Генерално проблемот со невработеноста, оваа влада и оно што го зборува секаде премиерот Заев, не е преку вработувањата во јавната администрација, туку напротив, преку поддршката на домашните и странските инвеститори во отворање на нови работни места во реалниот сектор, во приватниот сектор. Не значи исто така резко и стрикно толку. Нема ниедно вработување да имаме во јавната администрација, затоа што, еве ви кажав, се соочуваме со огромен проблем. Предпоставам дека сега, ако некој од вашите симпатизери ве слуша и се присеќа на периодот 2002-2006, ќе каже со ваков пристап, ние изгубивме потоа на изборите 2006. Не е, затоа што јас еве што сакам да им порачам на сите нив. Не само за нашите симпатизери, за сите граѓани. Оваа влада ќе им помага да се отвараат нови работни места во реалниот сектор. И ќе отвараме нови работни места во реалниот сектор. И на тоа се обврзавме. Не само на бројка, туку зборивме и со достоинствена плата. Значи имаме ред на механизми од владата со кои што ќе ги помагаме фирмите да отвараат нови работни места. И на таков начин гледаме дека не само нашите симпатизери, сите невработени, сите млади луѓе во државата ќе си ги најдат решението за проблемот. На крајот на денот, ние не сме влада на само една категорија на граѓани, не сме на нашите, а не на вашите и на нечи други. Ние треба да решиме проблемот за невработеността на сите.
и на тоа се обрзавме. И број на работни места, и повисоки плати. Така зборува сите на почетокот, господин Манчевски. Па ја кажа, не значи, готово нема вработување во јавна администрација. Еве, се соочуваме со огромен, пак ја повторам, проблем на апсолутен недостаток на луѓе, IT експерти или IT писмени луѓе образовани во јавната администрација. Се доведува во опасност функционалноста на голем број на системи од критична важност за државата. Ние не можеме да спроведеме интероперабилноста помеѓу институциите, зашто многу зборуваме, зашто многу пари се вложени, зашто многу опрема е накупена по сите институции и таму нема кој да работи со таа опрема. Значи не можеме да кажеме готово нема воопшто вработување, но апсолутно ќе вработуваме според потребите во јавната администрација, ќе работиме на нивна преквалификација, ама фокусот за решавањето на проблемот со невработеноста ќе биде на отварање на работни места во приватниот сектор. Да, и за нашите симпатизирачи членови. Господине Манчевски, претходната влада со зголемување на платите на вработените во јавниот сектор на некој начин купуваше свои поддржувачи и гласачи. Во програмата за работа на новата влада пишува дека платите во јавниот сектор ќе се зголемуваат врз основа на растот на македонската економија. Што значи ова? Дали ако економијата порасне за 3%, да речеме, во претходната година, во следната платите ќе се зголемат за 3%? Еднозначно да. И тоа е повторно поврзано оно што го говоревме претходно. Значи, ќе работиме на раст на реалниот сектор, на раст на економијата, за да порастот на платите кој што го планираме да го пред се во реалниот сектор да го постигнеме, да и јавната администрација го следи тој тренд на пораст на платите. Како што рековме, целта е до крајот на мандатот, просечната плата во Македонија да е 30.000 денари. Ама пак, имаме концепцијски сосема различен пристап од оно што предходната власт го правила. И сега ќе објаснам зошто. Во Законот за административни службеници се ставени еден куп сите. Јавна администрација, судска служба, здравство, сите се. Сега, утро бев на една дебата во МАНУ, каде што се жалеа луѓето вработени во академијата дека се во јавната администрација во категорија на даватели на услуги. Што сега е мене малце и не ми звучи многу соодветно. Од друга страна, веќе го зборев проблемот на немањето на можност да се ангажира и соодветен писмен IT кадар. Никој млад електроинженер, програмер или било што IT писмен, нема да ви дојде да работи во јавна администрација за 20 до 30 000 денари плата. Е, како ќе направите таа диверзификација во платите? Ќе мора да го отвориме Законот за административни службеници и ќе мора малку да ја согледаме реалноста и што е состојбата на пазарот на трудот. Затоа имав средба и со синдикатот НУПОС во текот на вчерашниот ден и тие го бараат истото. Значи не можеме сите ги ставиме во еден калап и да речеме ова е законот и готово, нема мрдање веќе од тоа. Мораме да разговараме со луѓето. Сакаме широка консултација со сите и ќе ги решаваме состојбите чекор по чекор во однос на различна категорија на професии на различен начин. Не значат ова огромни системски измени. И ние веќе во Министерството сработен документ, што се нарекува нацрт стратегија за реформа во јавната администрација, сработен од предходната администрација. Предвидува и вакво нешто? Предвидува, воопшто не предвидува проблем, дека е проблем отворањето на Законот за административните службеници. Ага. Например, дали тестот по англиски јазик, TOEFL, ќе се полага или за психолошкиот тест ќе се полага, апсолутно не ја тангира стратегијата. Стратегијата е во сомислење и на Сигма и на сите други релевантни меѓународни фактори кои што се надлежни за реформа на јавна администрација. И овој документ исто така ќе го отвориме за јавна дебата, веќе од текот на следната недела, кај што сите ќе бидат повикани и ќе дадат своите мислења. Ама ќе мора да го отвориме Законот за административни службеници. Затоа и вчера разговаравте, веќе ја спомнавте вашата средба со представници на синдикатот на правата и вработените во правосудството, синдикатот на УПОС. Тие бараат да се отвори Законот за административни службеници, меѓу другото и за да се предвиди можност за склучување колективен договор. Дали сте волен, вие и владата, за таков тип на интервенција во закон? И што ќе значи тоа? Да, веќе разговарав со нив во текот на вчерашниот ден. Знам дека тоа е долго време нивно барање, не единствено, имаат повеќе барања.
ние сме абсолютно спремни да разговараме на таа тема и да влеземе во преговори за прво промена на законот. Знаете како законот вели, односите, условите за работените во јавната администрација може да се регулираат или со закон или со колективен договор. И сега имаме кај нас закон кој што пак ви реков фек во еден калап се ставени сите и не е флексибилен. И имаме законска можност, че вика, или со колективен договор, да, тоа го решиме и со колективен договор. Значи, ние сме спремни да почнеме преговори со синдикатот за колективен договор. Што тоа ќе значи, не знаеме се и уште, ќе значи, ќе видиме во зависност од барањата на синдикатот во делот на колективниот договор. Апсолутно не значи, ќе се согласиме на се. Но тој дел ќе се го водат, ќе се решава во преговорите и особено во зголемената улога на економско-социјалниот совет и на економско-социјалниот диалог кој што сакаме да го дадеме во целиот следен период. Значи да, сме подготвени за таа работа. Бараат флексибилно работно време за вработените во администрацијата. Да, се согласуваме со да. Сакаме да разговараме за времето, од кога до кога еден предлог е од 7.30 до 8.30 сабајле да се почнува да се оди на работа, од 15.30 до 16.30 да завршува работното време. Да објасниме за гледачите, тоа значи дека вработен во јавниот сектор ќе може да избере дали ќе оди во 7.30, во 8 или во 8.30 на работа, да. И дали соодветно на тоа, да, денот ќе му заврши во 15.30, така, или 16.30. Да. Сакаме да излеземе во пресред на барањата на луѓето. Знаете како, деца во училиште, сообраќен хаос, пикови се, ќе растеретиме. Се исповрзано, ќе растеретиме, се надејаме малку и гужвата во големите градови, јавниот превоз влија и на загадување, се исповрзано. И затоа апсолутно сме подготвени не само за синдикатот НУПОС. Сите оние чинители во општеството кои што на некаков начин се поврзани со реформа на јавната администрација. Отворена е вратата, ги повикуваме на дебата, сакаме да се консултираме и ги прифаќаме и делот нивните предлози. Доколку нешто не сме во можност да се договориме, сакаме да го аргументираме зошто тоа не е така. Но еве, стартот со синдикатот беше добар, само почеток е, апсолутно ги повикуваме понатака да бидат критичар на власта, за да можеме да постигнеме подобри решенија. Немаме уште многу време, ги споменавме еднаш е-сервисите за граѓаните. Во програмата неколку пати се повикувам на неа, но тоа е референтниот документ според кој што ќе го цениме она што сте го ветили и дали сте го остварили. Велите дека ќе обезбедите целосно електронско издавање на 50 најчесто издавани потврди или документи во првите 180 дена од изборот на владата. Пред малку зборувавте за скорешна можност за околу 11-12 документи, ако добро ве следев. Остварливо е ова? Се уште работиме на анализа, ние викаме функционална анализа на тоа што во моментот се работи во администрацијата. Јас сметам дека апсолутно можеме да целиме се уште кон оваа работа, затоа што пак ќе кажам, не почнува светот од нас. Некои работи се имаат веќе сработено и оно што добро било работено од претходната администрација, апсолутно го продолжуваме, ги продолжуваме тие проекти. Проектот за како се на македонски one stop shop, односно место точка од каде што ќе се подигнуваат, па едно шалтерски систем, едно, така го преведуваме, но место од каде што се земаат повеќе документи е нешто што е веќе започнато, треба да го доработиме, а сакаме да го зголемиме бројот на документи кои што ќе бидат издавани преку ова. Апсолутно стоиме се уште. Да, долго се зборува за тоа дека кога одите да вадите лична карта, едноставно не би требало претходно да одите на друго место, на друг шалтер, во друга институција, во друга зграда, да извадите извод од матична книга на родени, туку дека на местото каде што одите да вадите лична карта, би требало по автоматизам електронските институции да бидат меѓу себе поврзани и само да го преземаат тој документ. Зошто, ете, 10, може би повеќе години слушаме за потребата од вакво нешто, а никако тоа да се реализира? Пак се е поврзано, затоа што не функционира како што треба интероперабилност. И не е тоа нешто што можам да кажам дека е конкретна вина на некого. Тук едноставно тој процес не заживеа доволно. Ама ако е нешто накриво насадено, ке можете вие сега да го оправите? Не, тоа не е накриво насадено, тоа е засадено и не е одгледувано. Сега треба повторно му даваме акцент на овој процес. Повторно треба да вложуваме во него и човечки ресурси, и техника, и ресурси, и пари. Постојат на располагање меѓународни фондови кои што ни се на располагање за оваа работа. И целта е не само
што велите институциите помеѓу себе, не, туку граѓанинот кога дојде на еден шалтер да може од таму да извади извод од матична книга и лична карта и возачка дозвола и не знам што што моментот му е потребно. Значи на едно место да лесно може да се ги добие, да се ги заврши сите административни работи максимум што може и да не губи многу време за тоа. На почетокот секоја влада е со полна уста убави желби и добри зборови. Ќе видиме колку од ова навистина ќе успеете да го преточите во резултат. Ви благодарам што вечерва бевте дел од 360 степени. Ќе ве каним и натаму за да видиме навистина што од ова што вечерва го зборувавме и се реализира. Благодарам на поканата.